Дали верувам во ова што го правам или не. Дали можам да оттерам у пичку мазерце. Дали со мојот клан имаме план. Не е важно зашто ме дига повисоко и откран во овој стан. На микрофон но дава мата. Ей брат, немој да се лажен како тат. Попови се крстна, организиран маса. Отвораме црква, не бе шеста. Пука дай му латника на сите чими. Трафи трепет во рапот, трилери на рими. Темната страна, кај деци во арената. Много школски часови пропуштени за песната. Много ставени риби, по сега ти види. Кој да се почитува и кој го повреди. Откад не започвам, но кога се знаеме. Тешко беше, тешко е, но нема криза. Ги представам скопјот срце, Софија душа хар. Како пеки си ми микрофон во огън, успеавме. Се забавувам и тува ти праз. Не ли знаеш, шувари на чистиот прав фут по крај. Чувајте, пишу. На тебе, глава кој издишува, дишувам. И тебе те возвишувам, стасата тоа ще опиш. Топи на мира ми дава нежност на свила. И не млава по млава, колко срекна би била. Кога пришла би била, моја вожена вила. Во твоето срце чукам јас. Во да точиш, не сакам да те сакам. Без ништо да ме кучи, само в срцето да изгрева во твоите очи. Во твоето срце чукам јас. Ајде да те видим, црно ти се пише. Ајде да те видим, када те развалим. Улице су моје, када их запалим. Ајде...